Играта е јазикот на детството, таму каде што фантазијата зборува најгласно. Здраво на сите! Јас сум Марија Талеска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум деветто одделение. Денес ќе ве запознаам со книгата „Брзосплетковска 63 и случајот со смрдливите чорапи“ од Катерина Трајановска. Главни ликови во оваа книга се Лили, Зиги, Гризли, Канџај и Змејски очи. Настаните во оваа книга се случуваат на улицата Брзосплетковска. Таму децата секојдневно си играат различни игри и се забавуваат. Нивното омилено место е старата напуштена куќа со број 63. Еден ден во таа куќа се доселува некој. Барем така мислат децата. Тие одат да проверат и нема да поверувате кого гледаат. Ако сакате да дознаете кој живее во таа куќа, тогаш прочитајте ја книгата „Брзосплетковска 63 и случајот со смрдливите чорапи“ од Катерина Трајановска.